Дивите депонии околу музичкото училиште и расфрланиот смет наоколу денес на едно место ги собраа екологистите од Виножито и учениците и професорите од Сергеј Михајлов. Заеднички во голема еко-акција го уредија целиот училиштен двор. Ова е продолжение на двеиполдецениската соработка на ова училиште со Еколошкото друштво. Многу еколошки настани беа пропратени со музиката од ова училиште. Ние сме им благодарни и сакаме да продолжиме да соработуваме. Затоа ја покренавме оваа граѓанска иницијатива. Музичкиот двор заслужува убаво уреден двор кој што ќе прилега на нивната убава племенита професија. Затоа оваа акција денеска ја покренуваме и продолжуваме да соработуваме. Во меѓувреме, раководството на училиштето испрати барање за санација на одредени делови до јавните претпријатија Исар и Стипион. Имаме обнова на оградата во училишниот двор, кој што е од големо значење за безбедноста на учениците. Имаме донесено корпи за отпадоци, што е и главната цел денес, да се исчисти депонијата што е покрај училиштето, со години така стои, што е битно за здравјето на учениците и наставниците. Заеднички акции за поубава животна средина се најавени и во иднина.